Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада, а во нив ќе гледате. По завршувањето на првата фаза, јавната установа која управува со Националниот парк Шарпланина евидентирала над 700 изградени објекти во населените места. За подобро здравство и да ги изградиме болниците треба заедничка работа и време, порача министерот Меджити на Националниот форум. Нов превентивно-едукативен проект Чекор по чекор на СВР Тетово. Децата од градинките ќе се запознаваат со основните сообраќајни поими, знаци и правила. Над 700 изградени објекти има во населените места на територија на Националниот парк Шарпланина. По нивното евидентирање, јавната установа во разговори со локалните самоуправи ќе изнаоѓа решение за нив, односно оние кои ги исполнуваат условите за легализација ќе може да се искористат за туризам, додека за останатите надлежните институции ќе одлучуваат дали ќе бидат рушени. Вкупно 769 градби има во населените места на територијата на Националниот парк Шарпланина, покажува евиденцијата во првата фаза која ја направи јавната установа која раководи со паркот. Најголемиот дел од нив се бесправно изградени, а легализирани објекти се само мал дел. Дали ќе се рушат или легализираат, ќе одлучуваат надлежните. На секаде ги има, значи има и во активната зона и во строга заштита нема, освен бачилата нема други објекти. Има во одредени општини, има легализирани и во активна зона. Многу мал број. Нема да одлучиме ние, не сме ние институција која ќе одлучиме кој ќе се урива, кој нема да се урива. Тука си има обвинителство судови. Тие ќе одлучат кои објекти не исполнуваат услови да се легализират и ќе оди по таа постапка. Од установата велат дека нивниот статус ќе се утврди преку разговори со сите локални самоуправи поединечно, пошто оние кои што веќе се изградени, а ги исполнуваат условите за легализација, ќе бидат искористени за да се развива туризмот на Шара. Разговараме и отвориме дискусии со сите 7 општини, така што да видиме кои од тие објекти ќе можат да се легализираат и исполнуваат услови да се легализираат. Пошто некои објекти се од бивша Југославија, некои се сега градени, нели? Меѓутоа, и од како ќе завршиме ова втора фаза, тогаш идеме на третата фаза, разговори со тие собственици на тие објекти, кои може да ги насочиме за туризам, за можен туризам. Од како ќе се заврши и таа фаза, четвртата фаза, спакување на пакет, промотивен пакет, што ќе биде преко некој туроператор продаден во странство. Од установата велат дека за бесправни градби и узурпација на државен имот во изминатите месеци веќе се поднесени неколку прекршочни пријави и известувања до надлежните институции. Според планот за управување, изградба на нови туристички населби и викендички не се дозволени во зоната на строга заштита и активно управување. На тркалезна маса денес се дебатираше за можностите кои ги нуди Националниот парк Шарпланина за развој на туризмот и сите земјоделско-сточарски гранки. При тоа присутните ги искажаа своите мислења во однос на планот за управување, но и нивните потреби, кои би им помогнале во нивното работење. На настанот присуствуваше и Ингер Андерсен, подсекретар на Обединети нации. Well, at this point, I first have to congratulate the people of this area, the community of this area, the leaders. Прво морам да им честитам на луѓето од овој регион, секако и на Министерството за животна средина, затоа што го направија исклучително добро. Тоа што го прогласија за национален парк, тие овозможија луѓето кои живеат во овој регион да ги добијат бенефитите, а секако надежта е дека туризмот, посетителите и економските активности навистина ќе се развијат, така
така што луѓето ќе престојуваат тука и повторно ќе се вратат. Јас гледам нешто многу убаво, не можам да опишам. Вреди да се посети и да се заштити. Од разговорите со мештаните, пчеларите, сточарите и другите, јасно е дека ако туристите дојдат, овој регион ќе се развива, ќе донесе и работни места и многу други можности. Нас како пчелари ни да добро дојде иницијативата на Националниот парк на планина Шар за да се чува дрвото, да не се дрвото на планината. Посебно ние пчеларите сме заинтересирани за масивот на Костен, пошто кога зборуваш за мед од Шара, одма се знае дека тоа мед од Костен. Нашиот мед е познат не само во локално, туку и во меѓународно ниво, и ваквите иницијативи да се чува тој масивите, да не се уништува повеќе како што се уништувал овие последните 20-30 години, што се намалувал тој масивите до 50%, ние добро дојден, пошто ние пчеларите ќе имаме повеќе, пчелите уствари ќе имат повеќе извор за нектар и полен, ние пчеларите ќе имаме повеќе мед, а и консуматорите ќе имат бенефит од квалитетен мед. Од Националниот парк чекаме да ни помогне на инфраструктурата, на сите работи што се потребни за сточарите во Национален парк. Да ни по некоја донација да ни помогнат на енергетика, да пример. Фотоволтаички систем, тие панели да ни донесат и патишта да ни ги регулират за пристап до бачилата. Немаме магичен стап, промените во здравството нема да се случат преку ноќ, но сите наши пријатели со сите здравствени меѓународни институции, посебно со Светската здравствена организација, мора да се стремиме заедно да поставиме добра здравствена основа да ги изградиме болниците, потенцираше министерот за здравство Фатмир Меджити во изјавата за медиумите на Националниот форум за здравство. На вистина ми е многу мило и задоволство. Ова би го крстил денеска како голем ден, Национален форум за здравство, заедно со представничката, мојата драга колешка и докторка Ане Јохансен, денеска во овие простори да ги кажеме сите заедно, значи сите наши дефекти, што ја како министер веќе 3 месеци скоро ги детектиравме, кои се проблематиките и работиме напорно заедно со представничката Ана Јохансен, работиме и сме многу благодарни за поддршката и за соработката на Светска здравствена организација, што го покажува за нашата држава, и ние сме спремни и ќе се стремиме заедно. И ја цело време апелирам и кај медиумите, и кај пациентите, и кај целото население, што не е во ред, што се проблемите, како може да ги детектираме и како можеме најбрзо да најдеме решение. Јас сум многу одлучен како министер и мојот кабинет, моите советници и сите здравствени работници ги повикувам. Веќе е 21 век, ние го знаеме, нашето здравство е многу во лоша кондиција, во лоша состојба. Дајте заедно и вие како медиуми да придонесеме за една за секогаш, да поставиме некои здрави основи, постулати и со сета цел нашите пациенти да добиват подобри здравствени услуги и да имаме поздраво население. Ние сме тука отворени и нормално. За овие месеци и од порано, значи во нашата држава веќе се намали смртноста кај новороденчињата, значи тоа е големо достигнување, така ќе продолжиме и ние, но не само со ова проблематика, значи тука сме да се занимаваме и да ги решиме сите проблеми што ги имаме во здравство. Ние знаеме дека магичен стап немаме, тоа нема да се случи преку ноќ, но со сите наши пријатели, со сите наши здравствени меѓународни институции, посебно со Светска здравствена институција, што се тука за нас, голема благодарност за нив, пак ќе повторам, и да се стремиме заедно да поставиме
добра основа здравствена, да ги изградиме болниците што се оставени, знаеме Кичевската 30 години, Штипската има проблем правен, го решаваме денеска, напорно работиме на тоа, работиме на мој термин, работиме, не знам ние веќе кај не работиме. Работиме, значи во сите правци, во здравството, со навистина има многу проблеми, значи проблемите имаме и секојдневни проблемите, здравството е жива материја, така да, пак повикувам, дајте сите заедно да градиме едно здраво здравство. Председателот на владата Димитар Ковачевски денеска во рамки на глобалниот безбедносен форум на Глобсек 2023 година во Братислава изјави дека ние како држава имаме обврска и должност активно да учествуваме со свој придонес кон колективната одговорност за мирот, за градење на демократијата и човековите права, како и за негувањето на добрососедските односи со цел стабилен и економски силен регион и на Европа во целина. На конференцијава оваа година учествуваат представници на 65 земји, државници, представници на медиумите, представници на невладини организации, представници на граѓанскиот сектор и секако поранешни лидери на држави кои што ќе дадат свој значаен придонес кон дискусиите кои што се водат за темите кои што пред малку ги набројав. Очекувам да разговараме за тековните предизвици и начините на кои што се справуваме со кризата, потоа за важноста Европа да остане обединета, бидејќи само обединета Европа може да даде поддршка на борбата на украинскиот народ за своја независност и за свое самоопределување. Меѓутоа исто така обединета Европа е единствениот одговор и кон справување со кризите и кон справување со предизвиците кои што произлегуваат од оваа војна која што се води и која што има негативни ефекти и врз економијата и врз енергетиката. Како одговорен дел од меѓународната заедница, нашата држава како членка на НАТО, како земја председаваш со ОПСЕ, меѓутоа и земја која што преговара со Европската Унија, ние имаме и обврска и должност активно да учествуваме со свој придонес кон колективната безбедност, кон колективната одговорност за мир, за градење на демократија и за зачувување на човековите права, како и за негување на добрососедските односи, бидејќи единствено така може да имаме стабилен и економски силен регион на Западен Балкан, на Балкан пошироко и на Европа во целина. Ќе учествувам и на панел на кој ќе разговараме за важноста токму на регионалната соработка, на предизвиците кои што ги имаме во таа регионална соработка, но пред се можностите кои што ги имаат земјите од Западен Балкан преку иницијативата Отворен Балкан, преку Берлинскиот процес и секако преку брзото пристапување во Европската Унија. Приликите кои што се случија на европскиот континент го променио светот неповратно во текот на изминатата веќе година и половина. Тоа беше сигнал за владите дека ако сакаме да ја добиеме оваа битка во економска и во енергетска смисла, мора да направиме многу, да действуваме итно, меѓутоа истовремено да бидеме солидарни, да бидеме сплотени и да действуваме и да делуваме заедно. Бидејќи само така можеме да успееме и на тој начин и практично успеавме во текот на изминатата исклучително тешка зима да се справиме и со енергетската и со економската криза и да обезбедиме за нашите граѓани непречено снабдување и со енергенси, со електрична енергија, со храна и да обезбедиме доволно финансиски средства во буџетот за да можат да бидат финансирани сите функции на државата непречено. Институциите и граѓаните заедно да вложат напор за да се намалат количините отпад, порача министерката за животна средина Каја Шукова при денешната посета на Струмица. Таа додаде и дека со скрининг ќе се одлучува каква комунална опрема ќе поставува низ помалите населени места. Треба сите институции заедно малку да вложиме повеќе напор и треба секако и граѓаните сега да вложат малку повеќе напор, бидејќи ако сакаме да ги намалиме количините на отпад што ги депонираме, тоа почнува од граѓаните. Да почнат да го селектираат отпадот, да го ставаат во кантите, во контейнерите кои што веќе ги имаат поставено колективните постапувачи. Сега и Министерството оваа година ќе набави истот, затоа сме денеска тука, да се договориме што треба да прави Министерството, што треба да прават колективните постапувачи. Кога секој поединечно постапува, тогаш исполнувате дел од целите, меѓутоа немате ефикасно исполнување на целите. Кога сите заедно постапуваме, ќе се договориме каде треба да интервенира Министерството, каде да интервенират колективните постапувачи.
и како да им кажеме на граѓаните дека тие канти контейнери се поставени за нивно добро, за да се намалат количините на отпад кои што финално ќе се депонираат на депониите. Ќе направиме еден скрининг на состојбите во сите општини во државата. Да видиме, јавните комунални претпријатија знаеме дека имаат слаби капацитети и финансиски проблеми, да видиме согласно теренот и општините. Знаете што, не можете да поставите контейнер од 1,1 метар кубен, голем контейнер во мала рурална средина. Прво, немате достапност на камионот, значи зборувам многу пластично за да разберат граѓаните. Не може да пристигне и да го испразни, така? Значи мораме да седнеме да разговараме, не треба веќе паушално да зборуваме, ќе набавиме 6-7 илјади контейнери, да речеме ќе поставиме на ниво на држава. Значи мораме да видиме точно на кои локации, каков тип на опрема треба да се постави. Некаде ќе бидат канти, некаде ќе бидат контейнери. Така, и паралелно на сето ова да работиме со граѓаните, заради тоа што се соочуваме со проблеми на уништување на опремата која што веќе е поставена од колективните постапувачи. Тоа не е во ред. Значи сега ќе инвестираме во нова опрема. Значи јас апелирам до граѓаните да го почитуваат она што го прави државата и што го прават колективни постапувачи и сите останати партнери, дека таа е наша опрема, на секој граѓанин поединечно, така? Значи државата инвестира, сите инвестираме, она што го прибираме го враќаме назад кон граѓаните. Ајде сите сериозни да се однесуваме кон опремата и да почнеме да го селектираме отпадот, да си го намалиме отпадот во државата. Тоа е за сите нас. Во продолжение ви ги пренесуваме информациите од најновиот билтен на СВР Тетово. Вчера околу 17 часот и 30 минути во Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, го лишиле од слобода 18-годишниот Н.А. од Штип, со живеалиште во Радовиш. Тој се сомничи дека околу 13 часот и 45 минути во парк на улица Живко Брајковски во Гостивар одзел паричник од малолетничка од Гостивар. По целосно документирање на случајот на Н.А. ќе му биде изготвен поднесок. Вчера околу 15 часот и 15 минути полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, го лишиле од слобода 52-годишниот гостиварец Б.М., кој бил пријавен од неговата 51-годишна сопруга дека во семејниот дом физички ја нападнал. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и се расчистува и документира случајот. Вчера околу 19 часот и 20 минути полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, го привеле 39-годишниот РС од Гостиварски Стар Балиндол, кој бил пријавен од 44-годишната НС дека пред тоа физички ги нападнал нејзините две малолетни ќерки. Се расчистува и документира случајот и против пријавениот РС ќе следува поднесок. Вчера на подрачјето на СВР Тетово била спроведена акциска контрола на моторциклисти, чиј број деновиве значително е зголемен во поширокиот Полошки регион. При контролата бил откриен и санкциониран 21 прекршок. Вчера од 11 до 17 часот на подрачјето на СВР Тетово била спроведена акциска контрола на мотоциклисти, чиј број деновиве осетно е зголемен во поширокиот Полошки регион и посебно на Тетовските и Гостиварските улици. При контролата бил откриен и санкциониран 21 прекршок, 15 во Тетово и 6 во Гостивар. Најголемиот број од прекршоците се однесувале на некористење на заштитна кацига, односно шлем. 5 мотоциклисти управувале без возачка дозвола, а еден управувал нерегистриран мотоцикл, додека пак еден имал истечена полиса. На сите им се изготвени поднесоци и во зависност од видот и карактерот на констатираниот прекршок ќе се соочат со предвидените парични глоби, кои се движат од 45 до 500 евра во динарска противредност. Вчера исто така во Тетово биле спроведени и интензивни активности за поголем ред и безбедност со паркирањето, при што вкупно биле изречени 35 мерки, а 25 погрешно, односно непрописно паркирани возила биле подигнати од Тетовската пајак служба. Претежно станува збор за прекршоци во централното градско подрачје и за возила оставени во така наречени двојни редови. Прекршоците биле заокружени со адекватни поднесоци, пошто собствениците на возилата ги очекуваат парични глоби од 45 до 180 евра во динарска противредност, зависно од тоа каде и како ги паркирале.
Нов превентивно-едукативен проект Чекор по чекор на СВР Тетово. Децата од градинките ќе се запознаваат со основните сообраќајни поими, знаци и правила. Секторот за внатрешни работи Тетово вчера започна со практична имплементација на нов превентивно-едукативен проект Чекор по чекор, чиј носител е одсекот за превенција. Во текот на вчерашниот прв ден од реализација на овој проект беа опфатени 70 на деца од две детски градинки од Тетово и Тетовско Джепчиште. Најмладите децата, стручно обучени полициски службеници на Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај, непосредно ги запознаваат со основните сообраќајни поими, знаци и правила, како не е безбедно да се движат, што представуваат семафорите и како и каде да ги преминуваат улиците кога се сами без нивните родители или најблиски. Покрај ова на децата практично им се демонстрира и безбедно преминување на улица, зашто се користат и посебни наменски реквизити и друга адекватна опрема, а им се делат и посебни брошури, правила за малите пешаци, изработени на македонски и на албански јазик. Со проектот кој се планира да трае до крајот на јуни година, во вкупно се планира да се опфатат над 30 градинки и други детски установи на Тетовско-гостиварското подрачје. Целта на овој превентивно-едукативен проект е подигнување на сообраќајната свест и култура на децата уште од најмали нозе, во функција на нивна поголема безбедност како пешаци, учесници во сообраќајот или како сопатници во возилата, велат од СВР Тетово. Почитувани гледачи, тоа беше се за ово издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!